Денот на натпреварот во Хрватска беше добар тест за двомечот против Татабања во среда и во четврток. Збор два за противникот, колку го познавате и колку го респектирате со оглед на тоа што е носител во групата, но е и на дното со четири порази. Да, точно така. После поразот од Загреб мора да издвоиме некои работи што вистина имавме грешки во второто полувреме. Жал ми е навистина. Имавме прекрасно прво полувреме, но ете, утакмица се игра цели 60 минути. Точно така, Татабања е одличен противник, не смееме да го потцениме во никој случај. Се спремаме добро, ги анализираме добро и ова за нас ќе бидат два многу битни натпревари кои ги играме во среда и во четврток, и мислам дека според тоа што се подготвуваме и како ги анализираме, дека ќе издвојуваме две победи кои нас како екипа ќе ни значат многу во оваа втора полусезона и, но сепак не смееме никако да ги потцениме, иако имаат загубено четири натпревари и се на дното во групата, во никој случај не смееме да ги потцениме како противник, затоа што ито како знаат да изненадат. Имаат квалитетна екипа, имаат одлични бекови кои, ако влезат во серија, вистина ќе ни направат голем проблем. Збор два за Татабања, каков противник не очекува и што значи тоа што ќе играме два натпревари во 24 часа? Pa biti će sigurno teško, kako za nas, tako i za njih. Naravno da bi bilo bolje da imamo publiku, tako da danas u principu domaća prednost nije toliko istaknuta kao i prije, nažalost, ali u svakom slučaju je lakše igrati u svojoj dvorani nego da smo putovali. Sigurno da imamo jednu malu prednost, ali to neće sigurno odlučiti o pobjedniku. Tatabanja je čvrst tim koja ima jaki ritam svih 60 minuta. Naravno da mi isto to trebamo raditi i još više. I danas vjerujem da će doći trenuci utakmice kada bi mi trebali biti strpljiviji, mudriji, hrabriji i da je ta utakmica koja će sigurno biti teška za oba dva tima, da se okrene u našu korist i da mi, ovoga, pobjedimo prvu, pa ćemo drugo vidjeti kako će biti. Веројатно, деновиве сѐ почесто се консултирате со медицинската екипа. Видовме дека Еврофарм Пелистер може да игра и со многу изостаноци против учесник во Лигата на шампионите како Прво планинско друштво Загреб. Кои од повредените ракометари ги очекувате со можност да настапат на овие два натпревари? Pa evo, vjerujem da El Grande, naš Tomo, će vrlo vjerojatno igrati. Ima svojih problema sa koljenom, međutim, kako je medicinski tim rekao, El Grande je puno bolje i nadamo se da će on igrat, da će moći napraviti koji video za svoj kanal YouTube, jako je popularan, ljudi ga prate. Vjerujem isto tako da će igrat naš Karim, golman koji je došao, koji nije bio povrijeđen, nije imao vizu. On bi se trebao priključiti isto tako timu. Vjerujem da Vegar bi trebao biti u timu isto, naš prvi defanzivac koji nije bio u Zagrebu, koji ima problema sa ramenom. Sa našim Mackom ćemo vidjeti kako će biti. Dakle, našim Velkovskim, danas ne mogu točno reći, moram vidjeti, evo, došao je tu u klub i on, pa vidjet ćemo što on kaže, kako se on osjeća. Uglavnom, imat ćemo dva, tri ulaska u odnosu na Zagreb sigurno. Pitanje je kako njih implementirati u tim, koliko oni trebaju da igraju, koliko su spremni, to je stvarno jedno teško pitanje, ali mi ćemo danas razgovarati sutra. Mi imamo dobru komunikaciju, igrači su profesionalni i odgovorni, radimo svi da pobijedimo utakmicu, tako da ja kao trener nemam tu nekih velikih problema da se dogovorim sa svojim igračima, jer oni su stvarno odgovorni prema svom poslu, tako da sigurno ćemo napraviti najbolje što je moguće u ovom trenutku. Da li će neko igrati više ili manje, vidjet ćemo u skladu sa povredama. Rekli ste i sami, pokazali smo jedan dobar karakter, jedan dobar performans u Zagrebu. Igrači koji možda malo manje igraju ili ne igraju na tim pozicijama su pokazali određenu vrijednost. Ja sam pre svega sretan zbog njih, zbog kluba, zbog tima, jer kroz takve utakmice se stvaraju dodatne vrijednosti u timu i vjerujem da će ti igrači i ovi koji nisu igrali će stvarno i ubuduće prezentirati sebe dobro jer imaju te kvalitete, oni to mogu.